Тоа е тој град, кого што во 1848 година англичанецот Едвард Лир го воздигнал до метропола, а во 1669 година султанот посакал токму во овој град да се роди неговиот наследник. Тоа е тој град кој во текот на повеќе од 5 века ќе биде привлек за окото на љубопитните патешественици, воени стратези, трговски каравани, свештени лица, случајни намерници, разбойници, дипломати, се до семоќните султани и крунисани глави. Сите тие ќе остават по нешто од тој град, за да се собере импозантен материјал од кој може да се обликува и насети душата на таа битола, пребогата во сликите, представите, доживувањата и толкувањата на оставените патеписи и записи. Историјата останала длабоко забележена во Битола, но се уште не утврдила од кога точно датира овој град, или барем да докажела од кога датираат неговите десетина имиња. Нербилос, Обител, Битолија, Бутелион, Манастир, Манастрион, Манастирија, Монастир, Толи Монастир. Се до Битола, како што за себе и за секого си го викале својот град Битолчан. Останало засведочено првото споменување на градот. Се бележи во времето на Самуиловото царство кон крајот на 11. век со името Бутелион, за да се запише дека во 12. век името му е Битола. Хроничарите ќе забележат, а потем историчарите ќе потврдат дека градот се развил како сообраќаен јазол на античкиот стратегиски пат Вија Егнација, само неколку километри северно од античкиот град Хераклеја. Словените градот го основале во близина на Буковскиот манастир. Оттаму и едно од имињата, Обител, манастирско живеалиште. Потврда на ова е и другото име манастир, што во разни варианти ја има истата основа. Монастир, скратеното Толи од Битоли, монастир. Со ова име, почнале да го викаат турците од крајот на 16. век. Оваа предпоставка треба да се земе со резерва зашто не останало запишано како ја викале Битола до ова време. Меѓутоа, останал точниот податок дека во 1382-83 година Тимурташ Паша за султанот Мурад Победникот ја освоил и Битола. Не останале посебни записи дали до 1475 година некаде е споменат градот Битола. Но по 92 години од освојувањето, Јакоб де Промонторио де Кампис, жител на Генова, инаку 25 годишен снабдувач на султанскиот двор, оставил можни интересни и важни податоци, кои се сметале за државна тајна на султанскиот двор. Покрај описите за казнувањата на виновниците, чија жестокост е нечуена, оставил податоци за Битолската капетанија. Тој ќе запише. Битолската капетанија е мошна убава провинција.
Има двајца кади и двајца субаши. Еден од нив е прилепскиот субашија, а другиот е охридскиот, христијански, кој има звање митрополит, т.е. архиепископ. Има приход од 12 дукати од поданиците на кажаната провинција. Во време на војна, а и на секоја барање од господарот, т.е. султанот, е задолжен да оди со 1000 души сите на коњи и со сета опрема. Третиот дел од нив се вооружени со неразлични оружја, а остатокот, т.е. двете третини, со лак, стрели, меч и така натаму. Прописно вооружени луѓе се вкупно околу 22.000 кои ги држат распоредени во кажаните капетанија. И главниот град на таа убава капетанија, Битола, или кој да е од споменатите имења, почнала да привлекува десетици и десетици намерници, да ја видат, да ја почувствуваат и да остават зад себе траг. Од пожелтените и правливи архивски и библиотечни депоа, засега и досега, првиот поголем опис на Битола е нотиран од Морин Сануто во 1518 година. Потекнува од еден припадник на угледно венецијанско семејство, кој долги години работел во Дуждевата палата на Венецијанската Млетачка република. Работел во архивата и грижливо систематизирал се што пристигнувало во палатата од цел свет и од Отоманската империја. Систематизирал дневници и тие во сите 59 тома се сочувани до ден денешен. Во еден од тие дневници, под датумот 1518 година, октомври месец, запишува. Од крв пишуваа дека еден химариот кој живеел на крв, наоѓајки се пред 3 дена во близина на Валона, слушнал оти големиот господар пристигнал со 3000 конјаници во еден град наречен Битола. И пратил еден турчин по име Махмуд со заповед да го организира преспивањето на господарот со неговата придружба, бидејќи имал желба таму да презими и оти агата на јаничарите на господарот е син на една жена од Химар. Тој пратил повеќе конјаници да ја јават на неговата мајка да дојде да го види. И следното сведочење е од венецијански автор. Тоа е венецијански трговски и дипломатски представник во Солун, чие име не е забележано, но неговото известување останало запишано под датумот 1611 година, август месец, 10 ден. Веста не е убава. Како што се дознава, во Костру се појави чума. Изгледа дека се пренесе таму од Цариград. Друг патник отиде до Костур и кога се врати тука, во Солун, му изјавен е санитарот Николас Клири дека минатиот месец умреле во Костур околу 30 души и дека епидемијата се проширила во Скопје, Битола. Во Битола се доаѓало главно од Солун, иако неретко и од Струга и Охрид. Првиот опис на Битола, од очевидец, кој престојувал во градот, пак е од Венеција. Тоа е Иван Каваза. Тој бил во придружба на венецијанскиот дипломат Бернардо како секретар. Чудна е вистинската приказна за нивното патување. Биле упатени во Цариград да го сменат венецијанскиот пратеник, поради тоа што постоеле обвинувања дека тој сторил криминални дела. Но тоа требало да се изведе тајно, да не се досети обвинетиот. По пристигнувањето во Цариград, обвинетиот бил испратен во Венеција со брод. Патем, тој дознал што му се подготвува и извршил самоубиство скокајќи в море. Но истрагата што ја спровел Бернардо утврдила дека обвинетиот не бил виновен. Патувајќи за Цариград, Каваза и неговиот господар не можеле да ја заобиколат Битола.
а Каваза бил и ревносен секретар. За цело време на патувањето водел дневник. Од записите во него, не само што се добива представа за градот како што го видел Каваза, туку станува јасно зошто кај многу подоснежни повешти поупатени, па и учени патеписци и посетители на Македонија, оставиле погрешни податоци, имиња, оценки и така натаму. Од последното преноќиште во Сопотско, по 7-часовно патување, пристигнале во Битола. И Каваза запишал во дневникот. 23 мај, четврток, 1591 година. Во 19 часот дојдовме во Битола, монастирио. Како што велат, има 1500 куќи, од кои околу 200 се еврејски. Не е обиколен со дзид и не е подчинет на Санџак Бегот, бидејќи Елено на првиот везир. Тој од него може да има приход од околу 20 товари акчи. Има кадилак, изобилува со жито и тргува со восок, волна и кожи. Овде има добри турци, бидејќи е местото со училиште. Изобилува со вода и чешми. Низ градот тече голема река, наречена Макофоро, а тоа е Драгор, за која велат дека зимно време поради дождовите толку многу надојдува што ја поплавува околијата, носејќи големи разорни камења. Битола има безистен, убави џамии и каравансарај, кој е добар за коњите, но е неудобен за луѓето. Во Битола Каваза и Бернардо останале и следниот ден, петокот, зашто коњите можеле да се добијат само наутро. А кога во саботата на 5 мај 1591 година се качивме на коњите, стигнавме во градот Фрубели на Пладне. Ручевме по патот на еден извор крај местото на реката која на турски се вика Кара Су. По излегувањето од Битола, јававме околу 2,5 часа по едно мошне широко поле, сето рамно и плодно, каде има разни села. Во Лерин немаше ни леб, ни вино, ни каравансарај. Оставајќи го за други поводи, описот на натамошниот пат и места, да се вратиме на неколку наводни податоци на Каваза. Град со името Фрубели не постоел ни тогаш, туку Лерин. А можел да го запише и византиското Хлериос, средновековното Хлерин или Хлериње, па и грчкото Флорина. Не ја минале ни Црна река, туку малата Елешница. Во 1650 година, еден друг хроничар, учениот Хаджи Калфа Мустафа или Кјатип Челебија, кој се смета за еден од најобразованите луѓе на тогашната Османска империја, со преку 120 научни трудови и вонредното географско дело Джихан Нума, давајќи податоци за местата во Европска Турција, ќе запише, не без грешки. Толи манастир е меѓу Флорина, Прилеп, Персепе и Охрид. Се доаѓа од Цариград преку Солун, Вардар и Воден за 15 дена. Султанот Мурат, победникот, го испратил во 1382 година Тимурташ Паша, кој овој град го освоил со сабија во раците. Градот е пуст. Од јужната страна се наоѓа рид покриен со шума, а напред има широко поле. Од планините течат многубројни води со кои се залеваат градските предградија и полињата наоколу. Памукот е најпознатиот производ на овој град.
Несезнаено, иако и подоснежните патеписци и хроничари не го потврдуваат ова. Може би во времето кога Хаджи Калфа го запишувал памукот, навистина во Битолско бил главен производ. Ова е Евлија Ибн Дервиш Мехмедзили, познат и прочуен турски патеписец под името Евлија Челеби. Се родил 1611 година во Истанбул, а умрел во истиот град во 1682 година. Го наследил занаетот на татко му, златар. Не му се допаѓало тоа и со подкрепа од многу влијателна фамилија и од високи функционери кај султанот, ја завршува најдобрата истанбулска медреса, станува певец во прочуената джамија Аја Софија и бил примен во султанскиот двор. Учел калиграфија, музика, историја, географија, математика, логика, филозофија, астрономија, астрологија. Станал платен спахија на султанската војска, но воената кариера не го привлекувала. Го влечело патувањето. Најмногу како придружник на својот вујко, Мелек Ахмед Паша, ги пропатувал речиси сите територии на турската држава и го напишал, по совет на татко му, прочуеното патеписно дело во 10 томови под наслов Сејахатмане, патепис. Во 1661-та, неговиот вујко бил назначен за румелиски беглербек со седиште во Софија. Со него отишел и Челеби, и една од задачите што ја добил, била да го собере данокот Захире Беха по Македонија. Собирајќи го данокот, Челеби водел и дневник и ги опишувал местата каде што престојувал. Така во 1661 година ќе ги посети и опише Велес, Прилеп и Битола. Манастир се наоѓа во румелискиот вилајет. Тоа е голем град што се протега во пространото поле на падината од една планина од десната и левата страна на една река преку која се минува преку 10 дрвени и камени мостови. Внатрешноста на градот, како и околината од сите четири страни, украсена е со илјадници големи дрвја, така што градот се наоѓа во сенка од дрвја, толку многу, што човек не може да го здогледа од дрворедите, се додека не влезе во самиот град. Во градот има 21 мало со околу 3000 големи и мали куќи, приземни и накат. Тоа се прекрасни куќи градени од цврст материјал, а сите се покриени со керамиди. Монастир вкупно има 70 муслимански храмови, михраби. На прво место се истакнува Исак Ефендијината джамија кај големиот мост. Надписот на Мехмет Ефендијината джамија во чаршијата гласи: «Вистина е дека оваа светла джамија го осветлува градот како ден». Залаели срочене хроностихов. Храмов е следбеник на Божиот пратеник. Газијајдар Пашината джамија е исто така уметнички прекрасно изграден храм. Чаушевата джамија, што се наоѓа покрај Безистинот, има многу посетители. Овде има 9 медреси. Од сите најимпозантна е медресата на Дулбент Кадија. Во чаршијата има 900 продавници. Живи се чекреджиската и терзиската чаршија. Тука има 40 кафеани. И
Има еден мошно импозантен, безистен со железни капи и куполи, не бара ја некаква тврдина. Тука има богати, безистенски трговци. Натаму во описите на градот и околината се чувствува филозофот, писателот, музичарот Евлија Челеби. Во поетско расположение, тој ќе ја доживее душата на Битола, што го освоила во таа 1661 година. Овде има 20 места каде што се прават теферичи и излети. Едното е од западната страна на градот. Другото е на врвот на градот, а останатите се на други места. Многубрени седишта во ладовина и зеленило разни места за игра и забава. Ова место е украсено со 70 до 80 уметнички изработени летни кутички, разновидни колиби и многу базени. Во сенка на многобројните разновидни стебла што се креваат до небото, какви што се платаните, шимширите, дивите кипариси, боровите и врбите, течат потоци. Бидејќи место е шумовито, желачките и држачките на славејчињата во мугрите ги восхитуваат љубените. Звуците и одеците на харфите и тамбурите, сазот и човечката врева што се слуша во околината, секого ќе го расположат. Градот има многу богати трговци и аджии. Тие се доста наклонети кон ктиторството. Арнаутски одметници исто така има многу. Сите жители се со слободни манери, пријатни и симпатични. Во овој град има 47 градби покриени со сино олово. Безистенот е исто така многу цврст, но сепак во текот на времето додека ние таму престојувавме, дојде Ајдутин што го наречуваат Баја со 500 ѓаори од планината Шапка. Тој влезе со факели и без каков и да е страв ги урна портите од безистенот и зеде скапоцени облеки и ткаенини во вредност од 70.000 гроша. Потоа се повлекува кон полето шегувајќи се со покотници од топови и пушки. Инаку Челеби доаѓал во Битола од кај Охрид. И прво ќе ја насети Битола кај селото Ѓавато, па ќе запише. Тоа е христијанско село во подрачјето на Шехерот манастир. Оттаму патувавме 5 часа кон исток, а потоа малку се одморивме на едно идеално место за излети на брегот на реката што тече ни Шехерот манастир. Ваква господова творба нема рамна или слична на земјава. Тоа е идеална градина. Шехер, како што не постои сличен во цела Румелија. Во овој шехер доаѓав точно 7 пати. Задржувајќи се во него подолго време, детално ги опишав сите негови особености. Нека се погледа во тетратката, тука ќе се дознае до колкава степен Шехеров е населен и изграден.
Еден познат во своето време англиски писател, кој при крајот на животот станал кралски лекар, а пред тоа бил член на Англиското кралско учено друштво. Пропатувал низ Македонија и забележал не многу, но мошни интересни и значајни податоци. Тоа е Едвард Браун, а патувањето го извршил во 1669 година. Неговата маршрута не била куса. Тргнал од Земун, крај Белград и преку Крушевац, Приштина, Скопје, Битола, пристигнал во Лерин. Потен се вратил по истиот пат. На ова патување потрошил еден месец. Судејќи според виденото и доживеаното, имал добри причини. Имено, тој на 27 септември 1669 година се сретнал со султанот. Султанката беше во Лариса и султанот многу ја сакаш. Таа беше од Крит. Таа тогаш беше бремена и требаше да оди и да се поради во монастир. Битола, македонски град, доста голем и мошне пријатен. Пред да влезе султанот во градот, сите грци ги напуштија своите кути, плашајки се султанот или некој од неговата придружба да не им направи нешто лош. Инаку Браун, сите христијани на Балканот ги смета за грци. Тој не соопштува точно дали султанот, чие име не го споменува, дошол во Битола. Најпосле поминавме едно рамно поле патувајќи од Прилеп за да одиме во монастир или Толи, тоест Битола, кој е еден мошне голем град, добро населен и со убава местоположба. Турците сакаа султанката која беше бремена и се наоѓаше во Лариса да дојде и тука да се породи. Тогаш се вршеа сите подготовки за да ја пречекаат. Подоцна разбрав дека родила ќерка која живеела само неколку дена. Турците го почитуваа толку многу Александар Велики што страшно сакаа да добијат принц кој би бил роден во Македонија. И треба да се додаде, во Македонија и токму во Битола, која не еден од патеписците ја представува како главен град на Македонија.